Makedonsko radio, Radio 2. Еве, во меѓувреме се уште пристигуваат СМС пораки и ми се чини дека оваа порака е во контекста на ова што сега го зборувавме. Вели вака, дали космонаутите повраќањето на земјата имаат здравствени проблеми? Па добро, ова прашање е, мислам, спаѓа во редот на астрономијата и астрономијата, меѓутоа мислам дека некој астромедицина. Астромедицина, да, некој кој што ја познава медицината би требал да одговори. Видете, нормално е дека има проблеми со прилагодување, затоа што знам најголем проблем што се јавува во Вселената при така, при подолг престој, е токму она нетоложење на калциумот, кој се не ми е јасно како се нарекува од медицинска гледна точка, така да космонаутите за време на еден подлог престој, поготово во орбиталните станици, се мора да прават некои вежби со кои што би работеле на остранување на овие проблеми. Е сега, космонаутите чим ќе се спуштат овдека на Земјата, значи последен одреден престој во Вселената, они обавезни се да поминат низа прегледи, значи започнувајќи од до ние најобични прегледи, па се до некои пософицирани прегледи. Меѓутоа, навистина, мислам, не би можел да... Мислам дека овдека некој медицинар повеќе би кажал за оваа работа, дали ете така некако влие, тој престој влие. Знам дека еден космонаут од бившиот Советски Сојуз, а и од денешна Русија, нели, он има два пати престојувано во орбиталните станици, во МИР и во ИСС. Го заборев името, знам дека има престојувано отплика некаде околу 680 дена и дека он го држи тој светски рекорд во престој во Вселена. Са, какви проблеми... Апетитот го служи. Па да, па видите, космонаутите таму се јадат, се конзумираат се оно што... Повраќањето од Вселената. Па, знам дека во една прилика еден американски космонаут рече дека најголем проблем било да се прилагоди на самото, при самиот престој на Земјата, тоа што кога ќе го оставил предметот, некој обичен предмет во воздух, предметот паѓал доле. Затоа што он навикна, да речеме, неколку месеци да во бестежинска состојба, било кој предмет да го остави, предметот лебди. Е сега, сигурно дека има промени, најверојатно, пример, неколку наврати тоа сме го кажале, космонаути имаат проблеми со голтање на храната, со голтање на водата. Овдека кој ќе се врати на Земјата, веќе доаѓено на нормална состојба, значи на нормална гравитација, он сигурно дека се чувствува. Меѓутоа, некои промени медицински... Па сепак чудно. Да, добро, тоа што е чудно, меѓутоа, оние медицински промени на натре во организмот, најверојатно дека нешто има, меѓутоа, не знам, мислам дека тука медицината треба нешто... И она што го има е, веројатно, занемарливо. Па да, сигурно е занемарливо, сигурно е занемарливо, мислам, затоа што не би се испратило тек така луѓе, мислам, така кои што престојуваат. Еве денеска, да речем, има космонаути кои што престојуваат, не е проблем и со месеци да престојуваат. Значи, не е како кога бил испратен Јури Гагарин, мислам, Јури Гагарин бил, навистина си некако со свој феномен да ги издржи тие 108 минути што летал, мислам, денеска е многу полесно тоа. Меѓутоа, мислам дека сепак има некои промени во организмот, меѓутоа, не знам, повторно ќе кажам, не ми се баш најасни за што и какви се работи. Така. Вселена. Македонско радио, Радио 2.